За пръв път на територията на община Карпош се организира тениска школска лига. Община Карпош заедно во соработка со тенискиот клуб Фан Тенис Клуб организираат тениска лига која ќе трае преку целата година. Тенискиот клуб Фан Тенис веќе екзистира 20 години на територијата на Община Карпош. Учество земаат 8 основни училишта од територијата на Обштината, така да ќе се играат преку цела година. Надпреварите ќе се играат вторник и во четврток, така да за прв пат сметам дека имаме доволно пријавени и во текот на годината мислам дека можат да се пријават уште училишта. Сметате ли дека на територија на Обштина Карпош има млади деца кои можат да се занимаваат токму со тенисот како спорт, со оглед на тоа дека Обштината дава безрезервна подршка на спортот воопшто? Секако дека може, затоа што на територијата на Обштина Карпош има доста и тениски терени. Има Обштината вложува секогаш во младите спортисти. Резултатот го даваат и основните училишни спортски лиги кои се организирани од страна на одделението за спорт при територијата на Обштина Карпош, во фудбал, кошарка, ракомет и така натаму. Така да сметам дека Обштината секогаш дава зелено светло за спортот и за младите спортисти.